Галама, FM Врева. На радио Слободна Македонија. Така и FM Врева на радио Слободна Македонија, 7 минути по 15 часот. Гостите кои што ги најавивме пристигнаа во студиото на Слободна Македонија. Всушност, еден член и неговата менаџерка Дарко и Јована се присутни во студиото на Слободна Македонија. Говориме за групата А Позитив поп-рок бенд, создадени 2015 година во Кочани. Најнапред се создадени како акустичен состав, односно акустично трио кој вклучува 2 гитари и 1 вокал, а денеска е цел состав. За составот Дарко од А Позитив. Дарко, добар ден, добри ден во Врева. Ајде да го представиме бендот. Кога е создаден, кажавме 2015 година, кажавме каде во Кочани, меѓутоа што е она што ве сплоти во група? Па, тоа се случи сосем случајно, значи, онака, со Живко, тој е, значи, првиот гитарист, исто еден од основачите на бендот, онака најдругарски, пробавме, отсвиривме нешто, го создававме бендот, почнавме малку попрофесионално да го работиме тоа и решивме тоа да го работиме. Сега сме и цел состав, свириме во повеќе градови во Источна Македонија, таму може да не слушнат ова. Сега Shape of You е правенче на YouTube. Така ќе зборуваме ние за тоа, зашто сте вие всушност присутни во студиова, заради тоа што нели Shape of You е нешто што сега е поставено, таза е поставено, меѓутоа има илјадници видувања. Сега што ве собра за да бидете нели музичка формација? Слушавте иста музика, имате некоја слична идеологија спред која што се водите и раководите и токму заради тоа создавате музика. Впрочем, да, вие сте бенд, кавер бенд сте, меѓутоа исто така и создавате авторска музика. Во која насока музички се движите? Па сега за сега сме само кавер бенд и бенд што настапува во кафулиња, во пабови, во дискотеки, но еве веќе сме во план во некаде почетокот на јуни да излезе и нашето првенче, авторска песна. Што музика свирите, кажи ми, тоа ме интересира. Повеќе свиреме поп-рок, дури и некои македонски евергрини што се стари, но ги свиреме во наш аранжман, по тој стил што сме препознатливи. А кој е вашиот стил? Поп-рок, повеќе она жива музика, да има енергија на стапите од публиката. Така. И каков е фидбекот од публиката, кога веќе нели ве препознаваат? Колешката од Штип, од Канал Плюс телевизија ве поздрави, рече да, тие се можна популарни на истекот од Република Македонија. Значи, каде се настапувате, како ве прима публиката и нешто околу тие рамки музичко представителни? Па сега во секој град обично ни доаѓа една одредена група на публика, тие што не веќе знаат, што сакаат да не слушаат. Значи, како што ви кажала колешката од Штип, на секоја свирка има различна енергија, значи. Но сепак до сега сме многу задоволни, бидејќи има одлична енергија на свирките, сите се забавуваат, не поддржуваат, тоа го видевме и сега со правенчето. Имавме многу шернување на Facebook, голема слушаност, многу пофални зборови и се надеваме дека така и ги продолжи. Така, Shape of You 12 седмици се наоѓа на врвот на британската топ 40 листа HRN. Зашто токму постигнавте по оваа композиција? Па мене омилен артист ми е Sheeran. Значи, него го слушам најмногу. Таа е светски број еден хит во моментот. Таа му е прва од новиот албум, иако има и многу други прекрасни песни. Значи, таа е прва. Решивме како малку поенергична песна, како да ја направиме во некој наш стил. Сега не ја свиривме во поп-рок верзија на YouTube, туку јас свирев инаку 4 години тамбура во средното музичко училиште во Штип, кај професорот Илија Ќосевски, не поздрав до него. Решиме да ја вметнеме тамбурата, да вметнеме тарабука, малку да наликува дека сме од Македонија, но сепак да го извадиме тоа поп-рок British. Така. Има, значи, многу африкански елементи вметната во Shape of You, има таков нека африкански грув, врелината на југот е вметната во оваа композиција, вие врелината на европскиот југ ја нурнавте во Shape of You Natural. Повеќе на Балканот, на Македонија да не препознаат дека сме од овде и тоа сега за сега, значи песната еден ден има веќе илјадници прегледи на YouTube, е шернувана од многу медиуми, значи нас многу ни исполнува тоа, бидејќи работиме за публиката, за публиката да биде слушано на нив да и се допадне. Така, а публиката очигледно дека го прифаќа она што вие го работите. За колку време ја направивте кавер верзијата, каде ја снимавте? Ајде малку за видеозаписот. Оваа кавер верзија и таа испадна сосем случајно, значи ја снимавме кај Јордан Манов. Тој е бумњар во групата Шајн со Дамјан Печиновски, но исто така работи како продуцент во Кочини, таму се наоѓа неговото студио. Тоа испадна сосем случајно, значи
целиот кавер, значи со видеото и со аудио снимката го снимивме за 2 дена. Дори каверот еден ден заглавивме во студио, го снимавме аудиото, следниот ден одма за некој саат време го направивме и видеозаписот, таа истата вечер се постави на YouTube. Како гласи вашиот официјален YouTube канал на YouTube? Нашиот прв кавер сега е кај Јордан Манов на профилот, значи може да го видат таму Јордан Манов, а инаку обично ги поставувам на мојот официјален профил Дарко Стојчев. Така, Дарко Стојчев, и тука ќе најдете се што ве интересира, што е поврзано со А Позитив. Мене ме интересира во кои се градови настапувате во овој миг, каде се може публиката ширум Македонија да ве види, и потоа малку за вашата авторска музика, која што во многу скоро време ќе ја види светлината на денот. Во моментот публиката може да не види во источниот дел на Македонија, веќе така почнуваме и да се шириме. Значи Штип, Кочани, ви сте редовни, понатаму Штип, кои Кочани, градови? Виница, Каменица, Берово, Делчево. Добро. Тие се, значи, нашите градови, таму настапуваме од почетокот, таму ни прифати публиката. Сега оваа сабота дори може да не видат во Плаза Кафе Свети Николе. Оваа сабота сме таму. Свирите само викенд или преко недела? Сега свириме само викенд, бидејќи така се наоѓаме во истокот, повеќе од младите се студенти кои што студираат во Штип или во Скопје, и значи кај нас има само петок, сабота некои евенти, некои настапи, додека сега летото веќе имаме веќе ангажмани и преку цела недела. Сега, Дарко, вака, ајде малку да позборуваме за авторскиот материјал кој го подготвувате и кој ќе го објавувате во скора иднина. Авторскиот материјал, тоа уште во процес на изработка. Значи планираме нешто да биде како стрит панк, некој интересен ритам македонски, но сепак пак да го вметнеме она тамбурата, тарабуката, македонските елементи. Пробуваме цело време да биде нешто различно како што е со каверот, бидејќи има милион кавери на YouTube, акустика или цел состав кој што се исти како оригиналот, не чиран. Тоа ни и поентата, да бидеме различни од другите. Така, да изработите оригинален оригинал, кавер. да не препознаваат баш по тоа. Така. Добро, авторска музика подразбира музика која што вие сте компонирале и музика и текстови што вие сте ги напишале. Дали ќе објавувате нешто такво? Значи авторско ваше, лично создадено и текстови ваши, лично напишани. Тоа ќе излезе почетокот на јуни месец, уште е во изработка. Сега мај месец ќе излезат уште еден или два кавери на YouTube. Така. Но веќе во јуни во процес на изработка е наш текст, наша музика со македонски ќе се изразувате, така. Македонски, исто така со помош на Јордан Манов. Тој ни помага околу аранжманот, околу целата музика, околу текстот. Исто така ни е добар пријател. Ќе оставиме на гледачите да слушнат тогаш. Така, гледачите и слушателите, впрочем, гледачите ќе имат можност на YouTube да не проследат веднаш по емисијава, а сега ќе ги поздравиме слушателите во живо на Радио Слободна Македонија со она за што досега говоревме и со она за што впрочем исто тука во студијава на Радио Слободна Македонија, делот да Позитив Бенд или фронтменот на Позитив Бенд Дарко Стојчев во студиово го представувам каверот Natural на тема класика, можеме слободно да кажеме дека веќе и покрај тоа што е made in ова наше најтазе време од Ed Sheeran, Shape of You. Дарко, Ивана, односно Јована, се извинувам, благодарам многу што бевте дел од FM Врева на Слободна Македонија и во скоро време повторно да ве видиме и да ве чуеме со уште нови музички содржини. Благодарим и на поканата, ни беше мило. Одиме ние колега во режија, значи со Shape of You, А Позитив во FM Врева на 3x2 rsm.mk. Гужва, галама, FM Врева. На Радио Слободна Македонија.